Меморија и Дирила до ово утро за се надевам подобро расположение, а и за уште еднаш да се потсетиме каква беше атмосферата на нивниот концерт кој што се одржа во Метрополис Арената кон крајот на 2017 година. Се надевам дека ви се допадна нашиот музички избор, а се надевам дека ќе ви се допадне и нашата прва тема во рамки на денешното издание на Македонија денес. Одново тема која што е поврзана со нашиот начин на живот и нашиот начин на исхрана, посебно во овие празнични денови и моменти кога е присутна и празничната трпеза. Знаеме дека на некој начин не е изоставен дел од начинот на кој што ние ги празнуваме овие денови, меѓутоа во секој случај дека треба и тука да внимаваме како се однесуваме и што се внесуваме во нашиот организам во текот на овие денови. Така што драго ќе ми биде да зборуваме малку повеќе за тоа како да ја задржиме и нашата тежина непроменета, но и нашето здравје добро и покрај сето она што го внесуваме во рамки на празничните денови. Оваа тема ја отвараме со нашиот драг пријател и мој прв денешен соговорник. Тука му посакувам добри ден на Сашко Дрвошански, нутриционист. Добро утро, добре дојдовте во Македонија денес. Добро утро, благодарам на поканата. За прв пат во новата година се дружиме, така што еве тука некаде и ви ја честитам. И се надевам дека ви се убави овие први денови од новата година. Честитки и до вас, до целата екипа и да искористам оваа можност еве да ја честитам новата година и престојните божични празници на гледачите. Да, ви благодарам многу. Ето, одбравме токму таква тема која што во секој случај дека се отвара во текот на овие денови. Ние разговараме и меѓусебно и со нашите најблиски тогаш кога седнуваме на празничната трпеза дека е поразлична од она што вообичаено значи наша исхрана, меѓутоа како и да е сепак сакаме да уживаме во неа. Така. Па добро, зимскиот период генерално како период е период кој што внесуваме, да речеме, по калориски побогата храна или народски што би кажале потешка храна, што до некаде и одговара на нашата физиологија. Таа храна нуди повеќе енергија, го затоплува организмот, значи тоа до некаде е и природно. Меѓутоа кога ќе дојдат празниците или уште од пред Нова година, оној период на слави, па сега празниците понатаму продолжува повторно со празници што следуваат, слави и така натаму, навистина ни се фаќа еден долг период на преголемо внесување на храна. Не само што тие празнични трпези се многу богати, побогати отколку нели она што значи нормален редовен оброк, туку и се трпези кои што траат многу долго, со часови се седи нели на тие прослави и се конзумира храна, дополнително се внесува и доста алкохол и сето тоа заедно како комбинација во принцип кај најголем број од населението резултира да после празниците имаат 3, 4, 5 па и повеќе килограми додадени на нивната телесна тежина, па се јавува после проблемот и прашањето како да ја намалиме. Така што јас се надевам дека ќе споделиме некои корисни совети и како да се превенира можеби качувањето на килограмите и потоа како полесно да кажеме да ослабнеме доколку е потребно. Да, ако сме искрени, веројатно секој од нас треба да си признае дека, како што реков, ја сакаме таа празнична трпеза, сето тоа што се наоѓа на нашата маса во текот на овие денови, но може ли еве на почетокот генерално дали може да се разграничи проблемот со промена на тежината или некакви нарушувања на нашето здравје, моментите кога не се чувствуваме добро или ни е тешко благодарение на тоа што сме го внеле, пред се е поради количината или типот на сите тие нели намирници кои што ги имаме на трпезата, ги внесуваме во таква комбинација каква што се. Да. Причините се повеќе. Убаво мислам напоменавте, и преголемиот внес на храна е проблем сам по себе. Значи, ако ние дотогаш сме внесувале храна која што генерално одговара и ги задоволува метаболните потреби на организмот, секако во периодот на празниците внесуваме многу повеќе калории и сите тие калории што ќе ги внесеме, а се надвор од нашите метаболни потреби, дополнително ако немаме физичка активност, а свесни сме дека во текот на зимата, особено за време на празниците, физички сме најмалку активни, како што векате да си признаеме сами на себе, тогаш тој вишок на калории во принцип организмот бидејќи не може да ги потроши, ќе ги складира во масно ткиво. Меѓутоа не секогаш е проблемот толку едноставен. Често се работи и за
различните комбинации на храна кои што да кажеме се комбинираат за време на празниците или како што напоменав преголемата консумација на алкохол. Сепак сите тие прослави, забави и така натаму се проследени со внес на поголема количина на алкохол, кои што не мора да ги даде оние ефекти на интоксикација кој што секако во преголема количина внесен не е добар за здравјето. Меѓутоа, треба да разбереме и оно што верувам мал дел од гледачите го размислуваат дека и алкохолот содржи калории. И тоа многу. Ако земеме основните макронутриенти, да кажеме, јаглехидратите содржат 4,1 калорија на грам, протеините 4, мастите содржат 9 калории, алкохолот содржи 7. Значи некаде на средината, меѓутоа што е интересно, повеќе во однос на јаглехидратите. Значи секоја чашка алкохол што ќе ја внесеме, во принцип значи голем внес на калории во организмот, особено ако додадеме можеби за време на празниците дека се конзумираат и различни коктели кои што дополнително да речеме содржат ликери кои што имаат и додадени шеќери во нив или во комбинација со некои овошни сокови и така натаму, во една чашка алкохол или еден таков коктел ние можеме да внесеме по 600 и повеќе калории, што е практично количеството на калории што ние ќе ги внесеме со еден цел оброк. Така што често проблемот се наоѓа и во тоа што прекомерниот внес на алкохол значи дополнителен внес на калории кои што ние нормално не го калкулираме. И секако и преку храната, да кажеме, кога во секојдневната исхрана ние полесно можеме да внимаваме на комбинациите на храна што ги внесуваме, особено од поглед на макронутриентите. Сега јас не би сакал да генерализирам, меѓутоа повторно можеме да кажеме како едно правило дека постои, да кажеме доколку оброкот го комбинираме само внес на протеини и на масти, или пак оброкот се содржи од внес на доминантно јаглехидрати, пред се да кажеме ве скромна храна, исто така во комбинација со протеини, тогаш генерално внесуваме доволно калории, односно доволно енергија која што ќе ги задоволи нашите метаболни потреби, и лесно можеме да превенираме премногу енергија, премногу калории практично да внесеме, кои што како вишо како додати, ако реков, ако не се искористат во вид на енергија, тогаш организмот ќе ги складира како масно ткиво. Но за жал најчесто за време на празниците оние, како што напоменавте, традиционални празнични јадења во кои што уживаме, во кои што вклучуваат разни кифлички, пецива, пити, торти, ковачи, крем салати, многу месо и така натаму. Внесот на таквата празнична храна значи точно преголем внес и на масти, и на јаглехидрати, и дефинитивно тоа значи дека внесуваме премногу калории што ги надминуваат метаболните потреби во организмот. И сега масните киселини што се вишак во циркулацијата многу лесно тие во вид на триглицериди во масното ткиво се складираат, или доколку имаме вишоки на јаглехидрати, а тоа е многу чест случај и преку внесот на алкохол и преку внесот на ковачите, тортите и сите оние сладки задоволства што ги има за време на празниците, повторно тие кога ќе ги надминат метаболните потреби на организмот, црниот дроб на крај повторно ги претвара во триглицериди и ги складира во масното ткиво. Така што еве ова се некои појаснувања да кажам зошто се случува при таков прекомерен внес на храна, да ние и во тој краток период од неколку дена сепак веќе складираме масти во организмот. Да, гледаме промени после една или две недели, пред се чувствуваме поинаку. Ете, нели, малку потешко, кај некој доколку претераме може да има и некои посериозни нели последици или влошено здравје, меѓутоа ете и покачени килограми. Сакам можеби да направиме споредба. Може ли да се каже дека дел од луѓето, односно организам, одреден или метаболизам, полесно ќе се справи со сето ова во споредба со друг? И тука ве молам, сакам да ги споменеме и децата, особено кога ги споменавте благите, тоа ми асоцира и на пакетчињата и на сето тоа што тие во овој период нормално го добиваат, му се радуваат и го внесуваат во својот организам, тука и остатокот нели од сето тоа што се наоѓа на трпезата, така што на некој начин и кај децата има промени во тоа што го јадат за време на празниците. Има и кај децата. Кај нив знае да пречи покрај тоа што се мали. Точно. Да. Има и кај децата, особено тие можеби не толку онаа друга празнична храна, салати, месо и така натаму, меѓутоа благодарение на пакетчињата и сите оние чоколади што ги добиваат за празниците, дефинитивно во текот на денот многу повеќе внесуваат такви брзи рефинирани шеќери што ги внесуваат преку конзумирање на оние кондиторски производи.
тие најчесто сега зависи од децата или таквиот прекомерен внес на јагле-хидрати, конкретно на прости шекери, може да резултира или со зголемување на тежината и кај нив во тој период 1 до 2 недели, кој што исто така може да се покаже, или често, да кажеме, децата кои што преголемиот внес на јагле-хидрати може да доведе до хиперактивност. Така да повторно тоа е проблем во нивниот метаболизам, затоа што прекомерниот внес на јагле-хидрати активира одредени физиолошки процеси, па така тие може да се понервозни, надразливи или, како што кажав со еден збор, хиперактивни, и секако не е добро тоа и за нив. Дополнително, преголемиот внес на јагле-хидрати може да го не може, туку го намалува и имунитетот. Ефикасноста со која што организмот се изборува со патогени микроорганизми ќе не биде намалена и тоа може да доведе до, да речеме, по празниците да бидеме поподложни на наснинки, некои вирусни инфекции и така натаму. Може кај децата исто така да ја наруши дигестијата, не кај децата, и кај децата и кај возрастните, во принцип таквата празнична храна, која што е тешка храна, како што кажав, и во која што недостасуваат многу важни пред се микронутриенти и елементи кои што помагаат дигестијата да тече непречено, се појавува обстипација, се појавуваат одредени дигестивни проблеми, како што вие кажавте, не мора тоа да значи зголемување на килограмите, меѓутоа чисто се чувствуваме потешко, подуеност, одредена стомачните гоби, се е тоа резултат на и количински прекомерниот внес на храна, но пред се прекомерниот внес на храна богата со јагле-хидрати, која што доведува до еден дисбаланс во цревната микрофлора, што е исклучително важна за многу аспекти од здравјето, меѓутоа конкретно и најдиректно и за самата дигестија на храната, за работата на цревата, па така со таквиот внес на храна многу е потешка дигестијата и многу е потешко празнењето на цревата. Дополнително преголемиот внес на јагле-хидрати и кај возрастните, но и кај децата може да доведе до пореметување на тој баланс и да овозможи зголемен прекомерен раст на габичните микроорганизми, како што се кандидата во цревата, па да доведе тоа понатаму до некои дополнително несакани последици, така што влијание секако има. И сега вие, како што рековте, дали кај секој човек е исто. Секој човек е различен организам. Меѓутоа, можеби дали и колку ќе не погодат празниците, односно на храна што внесоме за време на празниците, зависи од тоа каков не е севкупниот начин на живот, бидејќи луѓето и кога ќе отидат на гости или на прослава некоја и која конзумираат онаа храна која што сите ја конзумираат на празничната трпеза што се нуди, сепак тука таа храна е иста за сите, меѓутоа во остатокот од денот што ќе направиме, што сме конзумирале пред тоа и дали цели денови во текот на целиот ден се однесуваме како празник и постојано конзумираме таква висококалорична и тешка храна, тука може би ја прави најголемата разлика. Оние луѓе кои што се самосвесни, јас си порачувам да размислуваат за тоа дека можеме лесно да превенираме зголемување на килограмите и да ги превенираме оние можеби тегоби и нарушување на севкупното здравје како резултат на прекомерниот внес на храна, доколку во остатокот од денот размислуваме за тоа како се исхрануваме и ги внесеме токму оние многу важни нутриенти кои што се потребни за добра дигестија, за добар имунитет и за општо добро здравје. Да, ќе ги кажеме кои се тие и малку подетално ќе позборуваме. Сакам тука некаде да ги поканам и нашите гледачи да се вклучат во нашиот разговор. Ги отвораме телефонските линии. Добре дојдени сте со своите прашања, можеби коментари на оваа тема. Говориме за начинот на кој што се храниме во текот на празниците. Тука е празничната трпеза која што понекогаш за нас може да значи потешкоти, на некој начин нарушено здравје, но и покачување на нашите килограми, така што како сето ова да се превенира, како да се чувствуваме убаво и покрај тоа што уживаме во празничната трпеза. Токму тоа е првата денешна тема во рамки на Македонија денес, а мојот прв денешен соговорник е Сашко Дрвошански, нутриционист. Вие кажавте, важно е како воопшто живееме, кои се нашите навики, па вклучително тука и навиките поврзани со исхраната. Има луѓе, да кажеме, кои што на вистина постојано внимаваат како се хранат, практикуваат физичка активност, се грижат за своето здравје, па сепак кога ќе дојдат празниците,
и тие знаат да се опуштат и да речат во ред, ова се неколку денови кога можам да јадам што сакам, да се однесувам така како што сакам. Може ли да се каже дека токму кај овие луѓе може да биде шокот, така да се изразам, на организмот уште поголем во споредба со останатите, затоа што разликата во начинот на исхрана тука е драстична? Па зависи, јас повторно ќе кажам дека станува збор за индивидуалност. Може кај некои луѓе кои што премногу ригорозно внимаваат, таквата нагла промена и прекомерниот внес на храна која што е многу тешка да предизвика одредени дигестивни проблеми, затоа што нивниот организам не е навигнат. Тоа особено се случува во периодот на постите, да кажеме, еве што имавме божичните пости, да кажеме, па кога потоа ќе се пуштат на конзумирање на потешка и помрсна храна, може тоа да направи еден шок во организмот, но повторно зависи секој организам како ќе се подготви. Обично тие луѓе кои што внимаваат на исхраната и кои што се физички доста активни, тие не остават, односно ги знаат тие некои мали трикови, да кажеме, затоа што за време на празниците тие можат да се опуштат и да внесат повеќе храна, меѓутоа знаат, да кажеме, на кој начин да ја комбинираат или да вметнат повторно физичка активност и за време на празниците, која што од една страна нема да им ги скрати тие задоволства да уживаат во храната и во празничната трпеза, но од друга страна ќе спречи зголемување на килограмите. Така што јас би кажал дека тоа е индивидуално, иако добро се испланира таквиот внес на храна, тие луѓе што исто така се доста ригорозни во поглед на исхраната и внимаваат на тежината, може да се опуштат, а да спречат качување на килограмите, затоа што јас како што кажав, ние прашањето е како целиот ден ќе го организираме. Доколку имаме празнична трпеза, ние во текот на денот треба да имаме еден намален и рестриктивен внес на храна. Особено е важно бидејќи празничните трпези, како што реков, најчесто се тоа храна богата со масти, богата со шеќери, потешка храна. Во останатиот дел од денот треба да внесеме полесна храна, храна која што изобилува со овошје и зеленчук, храна која што содржи растителни или дигестивни влакна кои што ќе овозможат добра функција на цревата, добра перисталтика и ќе помогнат севкупната дигестија и да спречат, да кажеме, оние можеби последици што внесот на потешка храна ќе ни ги даде. Исто така треба да се внесуваат што повеќе пробиотици, односно храна што содржи пробиотици, тоа е природно ферментираната храна како што се ферментираните млечни производи, јогуртот, кефирот или ферментираниот зеленчук, кој што исто така ќе помогне во одржување на функцијата на цревата, пред се во баланс на онаа микрофлора бактериска која што живее. И секако тука е многу важна физичката, многу течности се разбира и многу е важна физичката активност, бидејќи веќе науката денес потврдува дека дури и краткотрајни физички вежби, но добро испланирани, со голем интензитет, дури од време трајање на 15 до 20 на минути, кој што можеме да го направиме релативно блиску до оној период кога треба да конзумираме храна, да одиме на гости или на некоја прослава и така натаму, активираат многу силни метаболни патишта, кои што практично загарантирано ќе спречат прекомерниот внес на калории да се претвори во вишок на маси кои што ги складираме. Ако ние со физичка активност ги испразниме гликогенските резерви, тоа е резервната енергија во вид на гликоген, што е сложен јаглехидрат што се складира пред се во црниот дроб, но и во мускулите. Ако со вежбањето ја истрошиме, тогаш кога ќе внесеме повторно храна, колку и да е таа калорична, во голема мера таа храна, односно таа енергија што сме ја внеле и таа гликоза, да кажеме, на крајот од дигестијата, шеќерите што ќе се разложат до гликоза, ќе се претвори во гликоген повторно во организмот со цел да се наполнат тие резерви потребни за мускулите и за црниот дроб и нема да отиде како вишок на масно ткиво. Дополнително таа физичка активност, особено хилт тренингот со силен интензитет, да кажеме, тренингот, овозможува активирање на
еден транспортер на гликозата, GLUT4 кој што се нарекува, кој што возможува многу поефикасен транспорт на гликозата, особено во скелетните мускули, така што ете повторно да речеме таа преголема количина на јаглехидрати и гликоза која што ќе дојде во циркулацијата, многу поефикасно ќе отиде во скелетните мускули за нивната функција и за нивните потреби, а нема да се појави како вишок кој што ќе се складира. Да. И секако многу важно е што треба да бидеме свесни дека во деновите после или денот после празничната трпеза, следниот ден нашиот организам најлесно може да надомести, да кажеме, и да ги изгуби евентуално и тие некои складирани масноти. Така што има начини како да се спречи. Само вистински тоа треба да го сакаме и да го примениме. Да. Имаме и гледачи кои што чекаат на линија, сакаат да се вклучат во нашиот разговор, па добро утро за првиот. Дали се тука гледачите и дали се слушаме со првиот наш гледач? Се слушаме, јас сакам да се уклучам со 24. Да. Дали сум уклучена? Да, вие сте вклучена во програма и ние ве слушаме. Голем поздрав до вас, повелете со вашето прашање или коментар. Јас сум болесник, срчев болесник, имам добиено инфаркт и имам 5 стенда, а сум слабокрвна. Сега почнах да пијам пијах апчиња за покачување на крвта, а сега прекинах и почнах да пијам чај од коприви. Секој ден пијам чај од коприви. Дали е тоа добро или лошо, да ми каже вашиот нутрицист? Ви благодарам многу за поставеното прашање, за тоа што се вклучивте во нашата програма и покрај тоа што не е стрикно поврзано со темата, ќе дадеме одговор, но да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден. Дали е си уште тука гледачот? Добро утро. Добро, веројатно се исклучи и другиот гледач, но остануваат и понатаму отворени телефонските линии, така што ги очекуваме вашите јавувања. Ќе дадеме ли накратко само одговор и покрај тоа што, како реков, не е врзан со нашата конкретна денешна тема. Можеме да дадеме одговор на гледачката. Чајот од коприви е одличен за превенција на анемијата, ако добро разбрав, покрај состојбата со срцето и прележаниот инфаркт, во моментот се бори со слабокрвност гледачката. Јас би препорачал не само во форма на чај, туку и директно конзумација на семето од коприви, кој што може да се меша заедно со мед, со мелени јаткасти плодови, и така да се конзумира исто така неколку пати во текот на денот. Чајот е одличен и за спречување на анемијата, бидејќи е многу богат со железо, и за активирање на детоксикацијските механизми во организмот. Дополнително јас ќе додадам дека покрај чајот и семето од коприва многу помага и семето од црн ким, кој што го има во продавниците за здрава храна, или латинското име е најџела сатива, може да го побара, меѓутоа мислам дека вработените тамо ќе знаат за кој продукт станува збор, или да го купи како семе, или исто така има масло од црно семе, од црн ким, кој што помага, и секако во исхраната да внесе повеќе намирници кои што се богати со железо. Јас морам да истакнам дека поголема апсорбција и искористливост има железото, кој што сепак го потекнува од животните, односно има животинско потекло, па така во таа настока би препорачал поголем внес на предсе на телешко месо или црн дроб од телешко месо. Секако препораката било да биде тоа органско, односно домашно одгледано, но се разбира и внесот на мешунки, граф, леќа и така натаму изобилува со железо, дополнително внесот на јаткасти плодови, на семињата, кои што треба да бидат секако сурови, односно термички необработени, содржат многу железо и ќе помогне во надмирување на состојбата, и внесот на оној зелен лиснаст зеленчук, пред се спанаќот, блитвата, кои што се богати доста со зеленчук. Сега важно е да напоменам дека многу е деликатна апсорбцијата на железото. Многу често луѓето кои што имаат проблеми со анемијата се обидуваат или внесуваат големи количини на храна, продукти кои што се
содржат железо со многу малку ефекти, затоа што апсорбцијата на железото не е така едноставна. Пред се потребно да имаме добро ниво на желудечна киселина, за тој се претвори од F3 во F2 иони кои што ќе ги апсорбираме. Потребно е да ги внесуваме продуктите што содржат железо со храна што е богата со С витамин или да се суплементираме со С витамин, меѓутоа потребно е и да внесуваме храна богата со бета-каротен или бакар кој што заедно како и С витаминот помагаат за подобра апсорбција. Од друга страна да внимаваме на оксиватите и фитатите во храната, тоа се состојки кои што ја попречуваат апсорбцијата на железо и затоа се препорачува да храната, особено да речеме зелениот лист на зеленчук, биде термички обработен, бидејќи при термичката обработка, конкретно кога станува збор за проблемот со анемијата, доаѓа до практично губење или значително намалување на концентрацијата на фитати и на оксивати и се овозможува со тоа многу подобра апсорбција. Така што еве се надевам дека доволно корисни совети дадовме за. Да, ви благодарам за одговорот кој што го дадовте на гледачката. Се надевам дека е задоволна, а имаме и уште гледачи на линија. Добро утро. Дали се слушаме со нашиот следен гледач? Добро утро. Се надевам дека е се во ред со нашите телефонски линии, дека гледачите се уште тука. Пред да продолжиме со разговорот, дали може уште еднаш да дадеме шанса? Добро утро. Ало? Да, ние ве слушаме, вие сте во програма и повелете со прашањата. Добро утро во програмата? Да, во програма сте. Поздрав многу до мојата омилена телевизија, до вас, до гостинот во студио. И едно конкретно прашање. Значи, се работи за синот, има 31 година, маснотиите, добриот и лошиот му се во ред, триглицеридите му се покачени. 2,6. Намалена му е функцијата на тироидната, имам проблем во приготвување на исхрана, пошто на лекар го советувале дека месо ништо не сме, освен јулешко и малку мисиркино и пилешко, зеленчук никаков, освен циквици и салата, свежа, ориз не, хелда сме. И да го замолам гостинот во студио конкретно не со термин јаглен хидрат и протеини, пошто сум малку повозрастна, што со што не се совпаѓа. Речеме, јас толку години не сум знала дека месо и компир не иде заедно. Или, не знам, слични такви некои... Како се комбинира храната? Али не со терминологија протеини и јаглехидрати, него конкретно. Добро. Благодарам однапред. Ви благодариме и ние што не следите и што го поставивте своето прашање. Голем поздрав до вас. Пред да дадеме од гостин одговор, да дадеме шанса и да прашам дали може би имаме уште некој гледач на линија. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вас, вие сте во програма, ве слушаме. Исто поздрав до вас и до гостинот. Најпрво да ви честитам празниците, што поминеа и што идат. Ви благодариме, ви ги честитаме и ние од срце. Благодарам. Едно прашање конкретно околу физичката активност. Добро. Дали пешачењето како физичка активност е доволно за регулирање на тежината и за трошење на, како што рече докторот, гликозата и други продукти што ги внесуваме во организмот. Например, јас пешачам негде околу 10 до 15.000 чекори секој ден. Дали е тоа доволно како физичка активност? Добро. Благодарам за... Голем поздрав уште еднаш до вас и ви благодариме за тоа што следите нашата емисија и нашиот разговор. Еве две сосема различни прашања, така што ќе започнеме пред со гледачката. Јас сега кај гледачката станува малку збор за комбинација од неколку состојби. Да. Ако добро разбрав и зголемено ниво на триглицериди во крвта и намалена функција на тироидната жлезда. Да. Јас бидејќи бараше наједноставно и најдиректно да се каже, најчесто основна или прва причина за зголеменото ниво на триглицериди во организмот е прекомерниот внес на храна богата со јаглехидрати. А што значи тоа? Храна што содржи шекер, односно лебот и сите видови производи што се направени од житни зрна, лебот, пецивата, тестенините, понатаму
дури и прекомерниот внес на компир и на ориз, затоа што тие скробот како сложен јаглехидрат на крај се разложува до гликоза или прост шекер, кој што може организмот да го претвори во триглицериди. Значи, доколку се намали внесот на благо, сладка храна, чоколади и било кои други кондиторски производи, или внесот на леп и на пецива, за многу кратко време може да се регулира нивото на триглицериди. Она што е важно, што сакам да напоменам, бидејќи триглицеридите во принцип црниот дроб како орган, доколку имаме вишок на шекери во циркулацијата или вишок на масни киселини, преку внес на посебно трансмастите, ако ги внесуваме оние грицки чипсови и така натаму, што се богати со тие преработени или така наречени трансмасти, црниот дроб е тој кој што ги претвара како триглицериди, кои што може да се најдат или во слободната циркулација или да се складираат како масно ткиво. Затоа треба да се намали и тој внес на храна. Дури и храната што содржи премногу фруктоза, затоа што фруктозата како тип на јаглехидрат, како тип на шекер, за разлика од гликозата, организмот не може ефикасно да ја искористи за метаболните потреби. Гликозата ние лесно ќе ја дистрибуираме со помош на инсулинот низ клетките, да се искористи за метаболните потреби, да се искористи за физичката активност од страна на мускулите, додека фруктозата многу потешко, во многу мала мера може да се конвертира, да се претвори во гликоза, да се искористи, и таа најчесто, доколку е прекумерно внесена во организмот, црниот дроб ќе ја претвори во триглицериди. Сега, тоа не значи дека ние треба да го намалиме значително внесот на овошје, меѓутоа науката потврдува дека дури и прекумерен внес на овошје, кое што е апсолутно здрава и потребна храна, меѓутоа може да значи прекумерен внес на фруктоза, кое што може да ги качи нивоата на триглицериди. Јас сега немаме доволно податоци за како се исхранува синот на гледачката, меѓутоа јас сакам да напоменам дека и тоа може да биде фактор, и да знае гледачката дека многу често фруктозата во вид на фруктозен сируп кој што се добива од пченка се додава во сите оние процесирани кондиторски производи, вафли, кекси, наполитанки и така натаму, така што со прекумерен внес на тој тип на производи не само што внесуваме јаглехидрати во вид на гликоза или прост шекер, внесуваме и во вид на фруктоза, кој што помага директно да се зголемат нивоата на триглицериди. Значи, накратко повторно кажам, храната како што се лебот, пецивата, производите од житарки и севкупно производите што содржат шекери, како што се компир, ориз, доминантно или храна богата со јаглехидрати, па дури може и овошето да учествува во тој процес на зголемување на триглицеридите, и сметам дека ова е вака најконкретно и наједноставен начин кажано за гледачката. Во однос на состојбата за тироидата, тоа е многу покомплексно прашање. Јас советувам гледачката да се јави после емисијата доколку сака, затоа што намалената функција на тироидната железа може да биде од повеќе причини. Тоа што и кажале за зеленчукот, докторите веројатно не го дообјасниле, јас претпоставувам дека се мисли да не се внесуваат оние зеленчуци што содржат гојтрогени супстанци, бидејќи тие зеленчуци или тие гојтрогени супстанци можат да ја инхибираат функцијата на тироидната железа, односно го попречуваат на некој начин внесот на јод во организмот, што е потребен, неопходен минерал за синтеза, за создавање на тироидните хормони. И затоа рекле внимателно со зеленчукот, меѓутоа тоа се специфични видови на зеленчук, како што се зелката, брокулата, карфиолот и така, кои што повторно доколку термички се обработуваат би можеле да се внесат, но треба да се испита подетално зошто е намалена таа функција. Дали Т4 хормонот е во намалена функција, дали е намалена конверзијата на Т4 во Т3, дали може би постои некоја автоимуна основа и антитела кои што се причината за нарушена функција на тироидата. Значи тоа е веќе покомплексно прашање кој што сега можам да го одговорам и да дадам препораки, меѓутоа потребни се дополнителни информации. Јас се надевам дека е задоволна. По завршувањето на разговорот секако може да ни сконтактира и да ја поврземе со вас. И накратко само и за гледачот, во однос на пешачењето. Генерално можам да кажам дека да, пешачењето влегува во физичката активност, и сега ако ние немаме вишок на килограми,
Ако зборуваме за една физичка активност која што ќе не одржува стабилно ниво на телесна тежина и која што ќе го активира и кардиоваскуларниот систем, циркулацијата и активира многу процеси кои што се генерално добри за здравјето, и пешачењето е добра активност, особено тоа се препорачува кај повозрастната популација. Многу е важно да нагласам дека и пешачењето треба да има интензитет. Значи ние можеме да пешачиме, меѓутоа чекор по чекор, нога пред нога, многу споро и лежерно, такво пешачење нема некоја функција. Доколку станува збор за интензивно пешачење со одредена цел од едно до друго место да стигнеме, значи малку побрзо, позахтевно, и тоа може секако да биде многу добар начин за физичка активност и оно што е најважно е редовно да се практикува. Така што мислам дека гледачот само да продолжи со редовното пешачење и на тој начин може убаво да одржува телесната тежина. Всушност се чувствуваме подобро кога одредени работи што ги правиме, одредени навики, нели се добри за нашиот организам, нас ни е Па јас верувам дека еве гледачот со редовното пешачење се чувствува подобро, бидејќи како што реков, помага тоа и во циркулацијата и во активирање на одредени механизми и во мозокот за подобро расположение и така натаму. Имавме гледач кој што чекаше на линија и беше трпелив, се надевам да ги дадете своите одговори. Добро утро, за кого? Дали имаме се уште гледач на линија? Добро, доколку ни се исклучи гледачот, имаме уште малку време до заокружувањето на нашиот прв денешен разговор. Ќе останат телефонските линии до крај отворени и се надевам дека било кој од вас кој што сака да се вклучи ќе успее тоа да го направи во рамки на следните неколку минути. Гледачката која што го постави прашањето со нарушена крвна слика некако ме инспирира да ве прашам што со овој период кога дел од луѓето постат, си ги применуваат постите, знаеме поголемиот дел од нив дека тука немаат проблеми со тежината или дел од нив напротив губат килограми, меѓутоа што со тие примери каде што знае и крвната слика да се наруши поради тоа што можеби не докрај знаеме како правилно да постиме, односно да го примениме овој начин на исхрана, заради тоа што постот не подразбира гладување, нели? Да не ги мешаме тие две работи. За жал, кај најголем број од луѓето, барем јас што ги познавам, постењето е многу неправилно и тоа кај некој дури резултира и со зголемување на телесната тежина, а не со намалување на телесната тежина, затоа што кога луѓето ќе ги тргнат на мирниците или продуктите што се од животинско потекло, некако им останува, барем тоа е така нивната перцепција, дека единствено храната може да се базира на внесот на леп, односно пецива различни видови, во комбинација сега дали ќе земеме маслинки, дали ќе биде тоа мед, джем и така натаму. И таквата храна е многу сиромашна. Постењето, дури во формата на гладување, науката во последната деценија покажува дека е многу здраво и значително намалениот внес на калории, кога тоа е контролиран, кога тоа е следен од страна на стручно лице, е исклучително здраво и активира многу регенеративни механизми во организмот, кои што баш го одржуваат здравјето, го подобруваат имунитетот, долговечноста и така натаму. Меѓутоа, како што реков, тоа треба да биде контролирано, односно со точни препораки дадени од нутриционист или доктор. Прва грешка што ја прават луѓето е кога постат, како што реков, внесот на намирници на продукти го ограничуваат само на 2-3 типа на храна, недостасува доволно внесот на прецена зеленчук или да кажам заедно на овоши на зеленчук, кои што содржат многу потребни минерали, растителни влакна, дури и дигестивни ензими кои што се неопходни и витамини се разбира за организмот, и затоа дури има случаи кога иако постат луѓето можат да качат килограми, затоа што од друга страна немајки избор постојано внесуваме леп во некоја друга комбинација и прекомерно внесуваме јагле-хидрати, односно храна богата со шекер, која што секако може да ги надмине метаболните потреби на организмот. Мојата препорака би било многу повеќе да се внесуваат зеленчуци, и тоа различни видови зеленчуци, делумно термички обработени, во голема мера и свежи, да се внесуваат многу повеќе јаткасти плодови и семиња, семето од лен, од чија, од сусам, од тиква и така натаму, кои што се практично имаат еден идеален
баланс на макронутриенти, односно идеален баланс на протеини, јаглехидрати и масти, точно што одговараат на потребите на организмот. Повеќе мешункаста храна како што е леќа, грав, боранија, а многу помалку она што значи компир, ориз и леп, кое што доминантно се нашите навики, така што со давање на акцент на овие намирници кои што и кажав, мислам дека целосно може да се задоволат метаболните потреби во организмот, да постењето помине на начин кој што не само што нема да качиме килограми, туку практично и ќе го подобриме здравјето. Нашето здравје, да. Само уште неколку минути до крај на разговорот и веројатно последниот гледач за ова утро. Добро утро. Имаме ли се уште гледач на линија? Добро. Веројатно се исклучи гледачот, бидејќи немаме повеќе време, нема да имаме се уште вклучувања, но ќе имаме неколку минути да ја заокружиме нашата денешна тема. Како што реков, претпоставувам дека не можеме никому да му забраниме да ужива во празничната трпеза, па и не треба да биде така. Сакаме да уживаме во сите тие вкусови, меѓутоа, еве, финални препораки, како сето тоа да биде правилно и да немаме негативни последици ниту по здравјето, а ниту до начинот на кој што изгледаме, односно нашата тежина. Јас, како што веќе кажав, многу е важно за време на празниците во овој период, во текот на денот кога можеме ние да ја контролираме на некој начин, да кажам, храната што ја внесуваме, да направиме избор тоа да биде храна која што е многу важна за метаболизмот, важна за имунитетот, важна за активирање на детоксикацијските механизми, значи поголем внес на свежи намирници, пред се овошје и зеленчук, внес на семиња, на јаткасти плодови, пробиотски видови на храна и секако да не изоставиме физичката активност. Она што е многу интересно, што луѓето треба да знаат дека дури и за време на празниците да качиме 1-2 килограми, многу лесно ние можеме буквално во период од 1 до 2 недели да ги вратиме тие килограми назад, затоа што се уште тој тип на масти кои што се внесени во организмот, метаболизмот не ги калкулира и потребите наши, чувството на глад и онаа внатрешна сигнална комуникација за колку ние треба да внесеме храна, се уште не калкулира на тоа додадено масно ткиво и доколку сме само свесни дека треба да ја редуцираме исхраната, многу лесно можеме да ги изгубиме тие неколку килограми што сме ги додале. Но доколку тие килограми се задржат подолг временски период, бидејќи и адипоцитното и масното ткиво е метаболно активно, веќе мозокот, најдословно да кажам, веќе калкулира дека и тоа додадено масно ткиво е дел од нашиот организам и тоа има своји метаболни потреби, односно и тоа троши енергија и практично ние организмот и мозокот бара и да внесуваме повеќе храна за да ги задоволиме тие потреби или таа нова тежина. Веќе тогаш е многу потешко и тогаш најчесто во такви услови не станува збор само за намалување на внесот на храна и внесот на калории, не станува често дури збори на зголемена физичка активност што можеме да имаме, а да немаме резултати, тогаш треба да се позанимаваме, односно, јас ќе кажам да побараме консултација од стручно лице, затоа што најчесто тука веќе станува за зголемен дисбаланс на неколку хормони кои што се вклучени во метаболизмот на мастите, како што се инсулинот, како што се лептинот, кортизолот, грелинот што е хормонот на глад, адипонектинот, исто така хормонот масното ткиво, така да тој дисбаланс на тие 4-5 хормони е всушност она што ја одредува улогата дали и на кој начин ние можеме да слабееме. Секако дополнително тука игра улога состојбата на стрес, кој што може да влијае на зголемување на тежината, намалувањето функција на тироидната жлезда, метаболна состојба која што од една страна е многу лоша бидејќи представува зголемен ризик фактор за појава на многу болести и нарушени здравствени состојби, а од друга страна не така лесно можеме да ја регулираме и најчесто луѓето имаат проблем со губењето на килограмите, меѓутоа со барање на, да речеме, поддршка од страна на стручно лице, може сето тоа точно да се најде каде е причината, да кажеме, и да се постави една диетотерапија која што успешно ќе доведе до намалување на. Да, важно е да бидат луѓето свесни за ова што вие го апелирате, затоа што понекогаш кога сами се обидуваме да ги решиме ваквиот тип на проблеми, знаеме да направиме уште поголеми грешки или сето тоа да го искомплицираме. Треба да сме свесни дека затоа се тука стручните лица, нели, да ни помогнат во сето тоа.
Ви благодарам многу што ова утро бевте дел од Македонија денес. Искрено се надевам дека темата која што отворивме им значеше на нашите гледачи. Исто ви благодарам за сето оно што го дадовте како одговор на нивните прашања. Се надевам така ќе биде и во иднина. Вие сте веќе наш добар пријател, така што се гледаме за многу брзо време одново во Македонија денес. Благодарам уште еднаш за поканата. На овој начин ќе го заокружиме првиот дел од нашата емисија. Јас ви благодарам што со внимание го следевте, а и ви благодарам за тоа што и самите се вклучивте во рамки на емисијата. Ќе отвориме докрај уште интересни теми, начини и настани кои што ќе го одбележат предстојниот викенд, односно празнувањето на Бадник и Божик. Ќе имаме и награди за вас, тука ќе бидат нашите драги пријатели од просветно дело, така што јас искрено верувам дека сето тоа ќе ве задржи пред малите екрани и дека и понатаму ќе бидете заедно со телевизија 24. А на најдобар начин сето ова би го заокружили и со музика. Знаете многу добро, македонска музика и сакаме и поддржуваме и е секогаш дел од Македонија денес, така што уживајте во музичкиот избор за заокружување на нашиот прв дел. Потоа ќе ги слушнете и најновите вести од Македонија и светот, а потоа одново ве чекам назад во студиото на Македонија денес.